Младите и талентирани музичари од основното музичко училиште Ристо Јуруков продолжуваат да редат успеси и да се враќаат со освоени високи награди од државни и меѓународни надпревари. Од училиштето информираат дека на меѓународниот надпревар со надпреварувачки карактер за млади музичари Сергеј Михајлов Штип се вратија со освоени дури 11 први награди. Високи награди најмногу поени освоија учениците Јана Филипова, Андреја Димитрова, Михаил Стаменков, Теодора Захаријева во класата на наставничката Елизабета Георгиева, Ана Пејчева, Вера Веселинова, Милана Стаменкова во класата на Драгана Карова Ангелова, Јован Цветанов во класата на наставникот Душан Стојанов, Ева Петрова во класата на наставникот Стефан Стефанов, Анастасија Хаджипаунова во класата на наставникот Дејан Стојанов и Макарија Иванова со освоени 100 поени од класата на наставничката Марија Лазарова. Од основното музичко училиште Ристо Јуруков од Кочани информираат дека во тек се и учества на други надпревари, од каде по завршувањето на сите учества и собирањето на крајните резултати ќе се одржи пресконференција за медиумите.